Христијан Стојовски го најавува неговиот прв албум. Тој пред извесно време во студиото на Импродукција ја промовираше неговата најнова песна, која што насловена е Катерина. Младиот охридски музичар Христијан Стојовски неодамна го промовираше своето ново музичко дело, песната насловена Екатерина, за која, како што вели, се пронашол токму во тој музички правец и стил. Инаку Христијан посебно ја преферира и негова македонската народна песна, а периодов е особено максимално резервиран низ бројните музички свечености во охридскиот регион. Најчесто сум по ресторани, по семејни веселби. Тука сум во Охридот претежно, а и околината, околу Дебарца, Охридско-Струшкиот регион, да. Во зимскиот период Христијан ја промовираше песната Срце ме гори јано, која е посветена на неговата мајка, весела песна која што е барана на неговите настапи. Христијан најавува и комплетирање на неговото прво CD со уште една нова песна која ја подготвува во периодов кој следува. Новиот албум Христијан го најавува за есенскиот период веднаш по завршувањето на летните ангажмани. Тој вели дека на новото CD ќе има 9 песни. Не ја исклучува можноста да се направи уште едно CD со препејани македонски песни во живо со негова изведба. Срце ми гори, ано, сате.